стипендите по дух, зашто нивно е царството небесно. Блажени се оние што плачат, зашто тие ќе се утешат. Блажени се милостивите, зашто тие се помилувани. Блажени се чистите по срце, зашто тие ќе го видат Бог. Зашто тие синови Божи се. Блажени сте кога ќе ве гонат и прогонат заради мене. Блажени се кротките во дух, тие ќе ја наследат земјата. Блажени се гладните за правда, зашто тие ќе се наситат. Дојдовте на ова култно место да добиеме малку позитивна енергија, да си ја наполниме душата со духовно богатство кое секако ќе не држи и кога ќе си одиме одовде. Заради тоа што ова свето место не се само нашите чекори, чекориле многу пред нас и затоа треба да бидеме благодарни што сме дојдени овде да го почувствуваме исконството, да го почувствуваме здивот на нашите предци, а со тоа го наследуваме нивната вечна борба за опстанок, што ние треба да го продолжиме и да го предадеме на нашите потомства. Јас сега му благодариме на господинот Тихомир Стојановски, што секој пат е со нас, на пластичен начин ни го доловува оноа култно што постоело порано, исто така и на кустосот Јовица Стојановски. Им благодариме на Фондација за култура, кој секој пат не излегува во пресред, и на градоначелникот и сите што се во организацијата за да бидеме овде и да го почувствуваме исконот. Во име на македонствувањето, на крстопатот од битисувањето, од древноста до денес, пред да се изгубиме во времето и просторот, во име на македонствувањето, чекориме таму каде се гласат црквените звона, тука каде татковиот праки се слуша мечиниот збор, околу нас, каде кавалот пее, зурлите пиштат, тапанот бие, националниот килим се ткае. Во фреската на мојот труд не се коленичи пред посилниот, туку непомрливо се бори во зачувување на македонското ткиво. Што сме ние во земјата наша, ако не сме во слога збрани? Ако во сршта на постоењето со жубор на врела крв не застанеме како вистински бастион во одбрана на се што ни ги одзема убавината, светлината, слободата. Одамнина задоени со родолюбие и родословие, во име на свој на своето, заедно да ја доживееме земјата наша, како најживописна, најмакедонска, најсамостојна и таква да ја оставиме на поколенијата што чекорат по нас. Кокински мугри. Нашата земја постила на Духот вечен, зрачи со светост и светии, секоја педа артефакти, секое камче чува светост. Во небесниот океан Кокино броди, вечни соништа карпите сонат, утрото брсти светлина, отвора гледка Божја убавина. Каменот стапките ни јаби, се буди на исток зората, обсерваторија мери време вечно,
сончеви чекори и месечеви мени. Любопитноста скокотливо наидува, окото го мами зрак, секоја година овде и сега знак на челото на престол вожд. Празнува крвта во патина, окарина и там, племето слави во див танц. Скаменета магија во исконско огниште, минатото и сегашноста поетски стих. Под синиот превес денот броди, падна стрелката и на овој глед. Вечно постоење, времења диви, кокино ги чува нашите песни. Болка. Ново утро тага раѓа. Болката во росата се капе. Не кинија болката, нека се почувствува дека е најголема. И небото знае дека треба да се чува, да не пламне. Животот на никој смртен не му простува, а јас уште верувам во чудо. Затоа не кинија болката во утринска роса искапена. Подари ми капка роса од болка исчистена. Кога светот ќе ти стане мало место за живење, се препушташ на фантазијата и детското смеење. Кога некој близок ќе ти стане далечен, а некој странец вечен. Кога душата ќе се умори од се, духот ново нешто ќе ткае, но тоа што било пак нема да е. Кога срцето ќе се распарчи на милион дела, тогаш зборови сами се леат. Кога најубавата боја нема да е твоја, кога ноќите ќе имаш мрак, тогаш е крај. Се појавија во Голутница, у тумачки без најава некаде со последните петли пред зори. Како да исползија од некое заборавено дувло. Со писок ја распараа ноќта, ги сука јатаганите, за да го сокрија стравот, зашто без нив беа никој и ништо. Ни рекоа, не ни било место тука. Сме дојденци, јабанџи на некоја туѓа земја. Па тија, сајбиите со тапиџиите дошле да си го бараат своето туѓо. Ами како? А каде да се витосаме ние дженем? Та нели сме тука од време со генерации наназад, од чукун, дедо и прадедо? Зар оние што лежат под крстовите не се доказ дека сме од памтивека тука, на своето? Зар белутрациве меѓни не се сведоци дека сме врсници со искона? Зар не се граница меѓу вашето и нашето? Зар кадифениот мов под карпата на сред село и писулот на него јасно напишаното: јас, Никола, син на Костадин, дојдов тука во лето господово некаде после Христа. Та нели се доказ наши ведреи, ткаени и везени на бело асе, со ажурен вес и конец златен, нашево срмено буке, нашиов китан, чојнава колија со ален препас. Та нели е доказ нашиов залак, насушен, мис којна подвршник печен, нашиот ширдан џомлезе редник, нашиот бакардан алтан за душа, за патник намирник, душа да смири. Та нели се доказ песниве наши василичарски, лазарски, додолски, со кои на Еремија ги падиме змиите и го повикуваме дождот. И онија тажалките во кои се рида за судбината, кои секогаш, како по правило, завршуваат со вкус на мака и пелин. Та нели се доказ и нашиве ора, играни на зурла и тапан, тешкото наше што започнува кроце, покроце, за да забрза со ритмот на нашето срце, со ритмот на инаетот, ритмот на непокорот, а по него да оставне на тапканица поцврста од кремен. Та нели се доказ и нашиве адети, нашиве цркви, нашава вера, нашиот јазик, думата различна, но разбирлива за сите.
па и за вас што дојаздивте од некоја недоидија, од некој уџум, та дојдовте овде во ниедно време да бидете ѓаволови слуги и грешници пред себе и Бога. Дете на Бога, брулена от ветрове и страх, от предателства и изнемоги, аз най-неочаквано разбрах, че съм галено дете на Бога. Първо, че живее в нищета и за мене никой няма грижа. Впрочем, аз дори си я пестя, а на той отгоре ми завиждат. Второ, че съм смешна и добра. Мигом злото спрямо мен забравям. Но сгреша ли? Даже на игра никой никога не ми прощава. Трето, нямам слука, но нали вярвам всеки сам си е Голгота. Още, че за всичко ме боли, а ми връща тъпкано живота. Пето, шесто, седмо, до безкрай мога да говоря и изреждам. След такава ревносметка май няма как, живяла съм на празно, но нали внезапно проумях, че това е дар от небесата. Бог е господар на всеки грях и когото мрази, не изпитва. Ако той не беше влюбен в мен, щях ли днес да съм небесна птичка и да пея звънко всеки ден с ясно чувство, че си имам всичко? Щях ли като цвете да цъфтя в царството на бурени и сенки, ако не строеше от глъбта неговата благодат към мене? Тъй, че дръзка мисъл ме теши и живее още както мога. Нищо няма да ме съкруши. Аз съм галено дете на Бога. Тковино моја, о Македонио моја, мајчице мила, субавина на дубавини зрачиш, сончевина во пурпурот распостуваш по полињата, по реките и планините и ги плодородиш. Твојот јазик и знаме се код наш. Каде и да сме, ти си наша. Доенка, љубов и копнеш. Со жарен копнеш те прегрнувам, со се што е во тебе, татковино. Јас сум тоа што си ти си тоа што сум јас. Сплотени сме во цврста преградка. Во соно да ти бидам, месечина во ноќта огреала за тебе. Кафето утринско испиено во ноќта, со тебе заедно се лепи за душава и погледот твој порака ми праќа нова песна за тебе, утринска химна. Во сонот твој сакам да влезам, да заспиеш, да не те разбудам, да те галам нежно, како музиката што ме гали твоја, и сладок сон да сум ти, сонувај ме вечно. На нишалка од музика да се качиме, како деца во спокојот на музиката да се луламе. И времето нека сопре, денот нека не дојде. Оксиген е животот наш, музиката твоја. Во сонот сакај ме, сонувај ја твојата самовила. Гали ме, гушкај ме нежно, цврсто стегни ме. Стегни ме силно, срцево од градиве ке излезе. Љубовта твоја подарок за мене да биде. Сонот музика нека биде, за мене створена. Музика нежна со стрели за срце малечко, што о сон се буди и утрински строфи, испратени во далечини за душата твоја. Да те покријам со стихови, покривка нежна. По зракот од месечината да ја пратам, по ветрот ладен, моја топлина за тебе, љубов како музика која вечно трае. Сакај ги песните, вина немаат тие. Ако не можеш мене, богата со љубов, биди ми утеха моја, светлина во очиве, извор непресушен за солзи, кој ќе трае. За една вечност, за една љубов чудна. Македонио, се што е твое, се ми е мило. Името твое, небото сино. Езерски води, песочни плажи, градови, села, шумски пейсажи. Бујното жито, кога се класи, родните ниви, плодни плантажи.
Мојата песна е Чајникот на баба, наградена на конкурсот за просветни работници. Чајникот на баба. И ден денес често се прашувам, што ли беше потопло, чајникот или срцето на баба? Кога несмасно со избрчканите прсти го дрпаше печеното лепче, делејки го како соленир мерено на 5 еднакви дела за сите внучиња 5. И го мачкаше со нејзиното домашно вкусно сладко од капинки, празнејки ја вмиг теглата цела. Поднасмеана, а грижливо внимавајки да не сгреши, да не премери за некоја трошка, да помисли некој од нас дека помалку го љуби. Или кога чајникот ќе запискаше врел и жежок, чини сакаш да каже дека чајот е готов, набран в планина од дедо. А пак дедо трапаво ќе го подистуреше, сипајки го во еднакви канчиња 5, ние смејки му се и прекривајки ги детските усни. Потопол ли беше чајникот или дланките на дедо? Тоа пиштење колку пати го имам и насон слушнато. Колку пати насон ја имам и баба гушнато. И штом отворам заросени очи, ми пролетува мисла ко птица. Погледнувајќи во витрината каде чајникот сега ладен свети, да го ставам ли на прегрејаниве гради, да го стопвам како некогаш, но овој пат салзате бе драги. Камо среќа јас и ти и чај за двајца да пиеме, со мерок и љубов ко милите ми баба и дедо, да дишеме взаемно и смирено, и кога се наоколу е вознемирено, и кога е безнадежно, исцрпено и непознато, и кога на споменот на младоста ќе се сеќаваме бледо, и кога прозорците на душава ќе ги покријат магла и роса, и кога последното влакно на глава ќе ни стане седо. Обденување. Од муграта денот земјата светнува, се расцути песна природа се буди, цветот се развива, а птицата полетува, насмевката во зборот во човекот че зароди. Полјата се ведри, исполнети и плодни. Минат часови, обденуваат столетија, пред очите светнуваат раци благородни, широка е љубов, човекот бледнува. Исконски дарувања ја откриват светлина, младоста во зрелост спокојно поминува, свеста ја осознава виделина, тивог жар, сонцето блеснува. Облаците пловат по небеска ширина, од височина на Кокино се разбуди утро, благозвучноста се развива со топлина, честа е будна, а срцето е мудро. Магнетната чистина насекаде блиска, возвишена гора се исплетува во човекот, обденува на земјата, небото блеснува, животно развивање дарува сенка. Каде и да одиш, трагите ке оставиш. Од изгреј до зајди сонце, времето лета, меката светлина, очите дарува, пораката од мисла се плети во стихот. Кокина родна на почвата е доблесна, летниот пролет листа е важен, плодородот е Божи дар, беричетен, само ти можеш да работиш честно. Те сакаме блага кокинска насмевка, од полето родот во домот стивнува, украсна круна од лозница кревка, на сведна трпеза станува чест. Тиквешко негде в некое село, кај слана тивко венеше цвете, убија дете. Последна солза од око капна, кога на ридот есента стапна. В крв ми се изми утрото бело, и кога в зраци челикот светна, последна мисла, ко птица летна. Мајка ми сама остана в село. Се кати ноќта црна. Се рути карпа мрак. И петли в село пеат, и зората се зори, над карпа крв се мие, и темнината пие силно светнол ден. Безсоние. Будниот сон кој се уште ми го мами денот, ми отвара портата на замислата, ми го поматува умот и ме враќа во утрото, кога Господ ме благослови, ми вдахна живот и ме пушти по судбоносниот пат, за да стигнам до мирисот на младоста
и да засонам сон. Воздишките да ги препознам, да го прескокнам времето и да ја исполнам мојата празнотија. Будна, го сонувам крајот на сонот, во кој би подари звездено небо. Светлина, со патокас, предодредена од судбината на животот. Ги бројам чекорите кон бесонието и венам во предвечерието на вечноста. Среќа. Богат. Богатството е добивка за среќа. Но сепак, некаде нешто недостасува. Злато. Плени со своето блескање, а ни тоа не го дополнува она што е во душата празно. Имот. Распослан не се собира во видикот, но станува премал пред стапалото на вистината. Се бориш се повисоко да се искачиш. Напор вложуваш за да купиш од се. Препишуваш од прв ред па до последен. Достигнуваш и во делот на умешноста, постигнуваш и таму каде не настојуваше. А сепак со малку замисла пат ти недостасува. Ветерот пробива низ делот од празнината и создава студенило таму каде треба да грее. Затоа, не загледувај во материјалното. Живеј свое, испивај од капките, од длабочините на среќата и вистината. Таму ќе бидеш господар пребогат, иако препразна е чистината. Мако, мако Македонио, вино, вино црвено, кој те пие мирно спие, мако, мако Македонио. А сега мојата поема, пресна песна, таа беше пресна некогаш, но сега е малку сташана, значи од 2012 година. Пресна песна. Го љубам животот и тој е вознесен во мене. Иако секое утро на будење се свиткуваме од болка, додека од сонот се разделуваме, тој, верен сопатник мој, со кого заедно се восхитуваме на шаренобојниот килим накитен, што природата секој јуни го ткае и навезува како млада мома својот даровен чеиз, а од него сетилата се дојат од градата на липите, надвиснати над градските алеи. Јас и животот, секоја мугра присуствуваме на концерт од разногласни арии што птиците не напишане, а сепак ги знаат. Јас и мојот сопружник животот, под прозорецот од нашата одаја му се радуваме на секој зрак, што како љубовна стрела, водена од шумолењето на ветрото, не гали уште од праскозори. Навечер пак и секоја ноќ, дружба ни прават две звезди, најблескави во сите созвездија, додека ние со животот се бакнуваме, а за единствен сведок на нашата љубов ја избравме блескавата месечева круна. Љубов, ах, таа љубов, како љубење, како живот. Глас од најнежни нишки, испреплетен како бакнеш, излеан врз цвет, распостлан врз постела од копрена, воздишка пред сон, најубава музика од звуци на перница. Кога очите гледаат силуети и треперење на лик, под сноп од месечев прав и растопено сребро, од вечност искани чипки и тантела од црма. Небото со звезди рој, со патници на заљубените, за сега и за вечни времиња, неразделни дружки, сведоци на создавањето на денот, на животот. Чекори на највозвишени трепети, бранувања, на насмевка сладка, несебична, подарена, видена од очи, очи кои сакаат да видат други очи во своите, опиени, маѓепсани, очи кои го љубат животот.